Електраните Вруток, Врбен, Равен, Тиквеш, Шпиле и Глобочица учествуваат со годишно производство од речиси 1000 гигавати, што претставува 15 до 20 проценти од вкупното производство на електрична енергија во Македонија. Освен во делот на производство на електрична енергија, овие хидроцентрали имаат значајно место во управувањето на целокупниот електроенергетски систем во земјава, регулацијата на напон и фреквенција, како и покривање на дневните пикови во потрошувачката на електричната енергија. Во периодот од 1999 до 2004 година, со успех беше реализирана првата фаза на ревитализација, со која најголемиот дел од хидромеханичката, машинската и електроопремата беа променети, надградени или ревитализирани. Ревитализацијата продолжува со втората фаза со средства од КФВ банка од Германија. Проектот Ревитализација втора фаза всушност претставува продолжение на првата фаза од ревитализација, односно она што беше недовршено со првата фаза на ревитализација, а во првата фаза на ревитализација на шесте хидроелектрани во кои што спаѓа и нашата ХЕС Маврово, беа заменети четирите турбински кола во ХЕС Вруток, од делот од хидромеханичката опрема, како и дел од електроопремата, односно беа заменети три статори во ХЕС Равен од француската фирма Сарелен. Втората фаза на ревитализација претставува заокружување на овој процес, односно во оваа втора фаза на ревитализација се планирани да бидат изведени и дел од нив се више завршени, 11 проекти, од кои што би ги наброиле позначајните од нив, меѓу нив е замената на четирите генератори во ХЕС Вруток, потоа замената на четири блок трансформатори, исто така во ХЕС Вруток, како и три блок трансформатори во ХЕС Равен и двата регулациони трансформатори во ХЕС Вруток. Проектот Ревитализација на хидроелектричните централи е во завршна втора фаза со вкупна вредност од 35,5 милиони евра, од кои 27,1 милиони евра се кредит од КФВ банка, а останатите се сопствени средства на АД Елем. Од вкупните средства за проектот Ревитализација, 90 проценти се на хидроелектраните Маврово.